Житие на преподобниот Јован Колибарот. Сиромав заради Христа. Свети Јован се родил во Константинопол во времето на царот Лав I. Потекнувал од богато и угледно семејство. Неговиот татко бил влијателен дворјанин, а Јован добил одлично образование од најпознатите учители на своето време. Уште од најрана возраст покажувал длабока побожност и искрена љубов кон Бога и кон неговата црква. На 12 годишна возраст запознал еден монах од манастирот на незаспивливите, кој се подготвувал за поклонение во Ерусалим. Младиот Јован со голема ревност го замолил да му раскаже за монашкиот живот и за непрестајната молитва. Кога слушнал за ангелскиот живот што го живеат луѓето во тело, срцето му се исполнило со радост, а душата му се разгорела со силна желба за подвиг. Го замолил монахот по неговото враќање во престолнината да го земе со себе. Под изговор дека му е потребно за учење, од родителите побарал едно скапоцено ракописно свето евангелие. Тоа евангелие било обложено со злато, украсено со бисери и скапоцени камења. Јован го носел секогаш со себе и го чувал како свое најголемо богатство. Кога монахот се вратил од Ерусалим, Јован тајно го напуштил родителскиот дом, носејќи го со себе само евангелието. Во манастирот на незаспивливите, со своите солзи и ревност го трогнал игуменот кој и покрај неговата младост го замонашил уште истиот ден. Од тој миг Јован започнал подвиг што ги надминувал дури и искусните монаси. 3 години се хранел само еднаш во седмицата и тоа во недела, по светата причест. Телото му ослабнало толку многу, што веќе не можело да се препознае неговото некогаш нежно и младешко лице. Ѓаволот, гледајќи го неговиот духовен напредок, започнал жестока борба против него, напаѓајќи го со помисли за родителите. Иако често се исповедал и ја зголемувал строгоста на својот подвиг, помислата не исчезнувала. Тогаш, со благослов на игуменот, решил да се врати во родниот дом, не како поразен во борбата, туку со цел да се соочи со искушението, со вера и храброст. Ги заменил монашките облеки со искинати просјачки алишта и тргнал на пат. По многу денови пешачење, ноќе, изнемоштен пристигнал пред портите на родителскиот дворец. Никој не го препознал. Кога го виделе во таква состојба, слугите биле обземени од сожалување, но не смееле да примат просјаци во дворецот. Со дозвола на господарот, му изградиле мала сиромашна колиба крај влезот на палатата. Еден ден, мајката се уште натажена од исчезнувањето на својот сакан син, излегла од домот за да оди во црква. Пред портите на нивниот двор забележала еден сиромав просјак. Со одбивност го погледнала неговото лице, грубо, исцрпено од подвиг и страдања, и се исплашила од неговиот изглед. Тоа бил свети Јован Колибарот. Ужасната од гледката, господарката наредила од сега да останува затворен во колибата, за да не го гледа кога поминува оттаму. 3 години свети Јован живеел на тој начин, затворен, презрен од сите, изложен на подбив и суровост. Се поднесувал со тивка трпеливост, дополнувајќи ги страдањата со строг пост и непрестајна молитва. Една ноќ му се јавил Господ Христос и му рекол да се радува, зашто со трпението го победил ѓаволот. Му објавил дека по 3 дена ангели ќе дојдат да ја земат неговата душа. Тогаш Јован ја замолил мајка си да дојде кај него. Кога таа дошла,
тој заблагодарил за грижата и ја замолил да биде погребан во колибата во истата облека. И го предал златното Евангелие, истото што му го подарила како дете. Кога родителите го виделе Евангелието, срцата им затрепериле. Со солзи, Јован им открил дека е тој сушност нивниот син. Го прегрнале со радост и болка, а по кратко време, Свети Јован мирно ја предал својата душа во рацете на Бога. Целиот Цариград се потресол кога ја дознал неговата приказна. Мнозина се собрале на погребот на овој доброволен маченик Христов. На местото на неговата колиба подоцна бил изграден храм, каде што по неговите молитви се случувале многубројни чуда.